тој договор е подписан и на македонски јазик. Очекуваме во духот на овој договор да продолжиме заеднички да ги градиме односите и меѓусебно да си даваме поддршка двете земји. За темите кои што се дискутираат во изминатиот период и кои произлегуваат од овој договор за добрососедство, изразуваме волја да ги решаваме преку работа на комисиите кои што сметам дека се надлежни да ги решаваат овие теми.